Шармантниот адвокат Били Флин од мюзиклот Чикаго, Фидано дах љубов моја и Жица од Вардарски пастови е всушност еден ист лик. Минути за Жарко Димовски од театар комедија. Но не оние актерските наштиците што живот значат на кои сме навикнати да го гледаме, туку во шминкерна на театарот комедија, во улога на имитатор. Во блиските кругови на пријатели, Жаре е познат како добар имитатор на ликови кои ги среќаваме во секојдневието. Ке започнеме со музика. Кој пеач најдобро знае да го одглуми? Го имам имитирано Гоце Арнудов, доста често го имитирав покојниот. Можам кратко да ви дадам делче од една песна. Цела ноќ молчиме, спијат звезди, а во душа бранови. Што ноќта помине и денот осамне и така натака. Харис Џиновиќ знаам често да го изимитирам во кафа, например, кога седиме. Прерано сам с тобом упознao бол. Или ете Елвис што го спомнав. Well, it's 1 for the morning, 2 for the show, 3 to get ready, now go get. И така натака. Втор на листата, Петре Прличко. Има една култна сцена во Мистон, мислам, кај што го зема детето во раце и прво почне нешто му свири. Да си ми живо и здраво, чедо, да ми бидиш румено како татовско, како татовско јаболче, ќе те крстиме автономија. YouTube ликови, фаворити на Жаре. На лайф е, ајде, на лайф е. Абе, кај све, брат? Ме заборајвте, брат. Татко е на болница? Да. Извај крштениче од трудо и јави ми се. Добро, брат. Омилениот за многумина лик, па и на Жаре. Ало, систиме зебрината, ние систиме луѓето, да бе. И после имаше едно кај што вика, да не јајте многу пип, за мен оти, ќе скинам, сите ќе скинам, сите ќе скинам. И најомилен YouTube лик ми е една жена од Гевгелија или од Кочан или од кај да е, нешто зборува, вика, ја прашуваат каде ќе одите за 1 мај, за 8 март ствари, за 8 и така. Ќе одиме на полигона горе, шоф, маш мој беше шоф Рукоските беше шоф. Имам ќерка у Алба градо, работи у Италија, сите ќе не лечат. Сите ќе не лече. Да, Цветанко Цукуларци беше. И една имитација, гратис од него. Еј, не да те чекам, те сах, немој, не ме радуј, еј. За некој одењето во театар е помодарство, а за некој е вистинско уживање. За тие првите, театарот е здодевна работа, па ќе си најдат занимација, како грицкање сончоглед, разговор на телефон, џвакање мастика. Жарко раскажа дека има многу профили на публика, па за да не имитира, одлучи да раскаже една анекдота. Доста интересна е за колега од Битолски театар, мислам дека беше умрел на сцена, ликот му умира и сега тој треба лежи уште 5-10 минути, додека заврши сцената. И седеле некој доле од прв ред и вика, Битол, абе диши брат, види го, абе диши, море диши. Ој слуша, вика, ги слушам 5 минути, 10 минути се свртал, му рекол, а картите 50 денари во Битола биле порано. Ајде да умрам за 50 денари. Овој помалку формален и хумористичен разговор со Жаре ќе го завршиме тука, па ќе се фатиме за сериозна работа. Што ново се крчка во театар комедија? Спремаме представа за Охридско лето, на 19 ќе играме Здравје Боже. Тоа е представата Мизантроп од Молиер во режија на Ана Вучковиќ од Црна Гора. Многу представи и ликови одиграни на штиците што живот значат. Многу омилени, а само еден ќе се одвои. Еден од поомилените кој што би можел да го избавам е Били Флин од мюзиклот Чикаго и Клаудио од Многу време за ништо. Омилена реплика поврзана повторно со адвокатот од мюзиклот Чикаго. Се е циркус со 3 арени, овие судења, целиот свет, се е шоу бизнис. Но вие си имате работа со звезда и тоа најголемата. И ние сме во шоу биз. И ние си имаме работа со звезда. И тоа најсмешната.